Браќа и сестри македонци, добро вечер. Најпрвин да ви ги честитам новогодишните и божиќните празници и да ви посакам многу здравје, среќа, напредок и успех. Исто така да си посакаме вековита Република Македонија. Ви информирам дека македонскиот отпор од утре, 9 јануари, во 12 часот, пред Собранието на Република Македонија, ја засилува својата активност. Македонскиот отпор е вид на граѓанска непослушност кој одбива да го промени името. Македонскиот отпор се граѓаните на Република Македонија. Македонскиот отпор бара вонредни избори, бара оставка од оваа влада која го продава и тргува името на Република Македонија. Македонскиот отпор вели да живее отпорот против промената на уставот заради промената на името Република Македонија. Македонскиот отпор се граѓаните кои велат дека ние сме Република Македонија. Македонскиот отпор вели дека Република Македонија може, мора да биде erga omnes за сите во светот, бидејќи над 143 држави не признаа под уставното име, па немаме никаква причина да го менуваме името, а впрочем, македонскиот отпор е организирана активност и организација која ги брани интересите на граѓаните на Република Македонија и изразената волја на 30 септември минатата година, кога на референдумот рекоа не, ние не сме за промена на уставното име и промена на уставот на Република Македонија. Од тие причини, македонскиот отпор обвинува за промена на името и уставот спротивно на искажаната волја на народот. Од утре почнуваат масовни демонстрации на кои ќе излезат граѓаните на Република Македонија, организирани во Морален суд на граѓаните на Република Македонија, каде што ќе има обвинители граѓани, каде што ќе има судии, судии поротници и ќе изресат највисока, најстрога морална осуда на сите тие што насила, на многу непримерен, поточно би рекол неуставен и незаконски начин, сакаат да ни го сменат името и уставот. Впрочем, од утре Македонија ќе биде преплавена со символот на македонскиот отпор, тоа се здружените тупаници, со знаците од знамето на Република Македонија. Тоа е синџирот што СДСМ и оваа власт ни го прави, кој ќе го раскршиме и ќе ја освоиме слободата. И македонскиот отпор на сите честните македонци и вели: придружете ни се. Нашата активност нема да запре само на 9 јануари оваа година, туку напротив, континуирано ќе протестираме се додека не ја освоиме слободата и не го одбраниме нашето вековно име и не го одбраниме уставот, кој насила ни го менуваат под диктат од меѓународната заедница, луѓето кои немаат национално чувство за името Република Македонија, за припадноста кон македонскиот народ и сакат на еден, би рекол, противуставен начин да ни го сменат вековното име Македонија, кое е име на нашата држава Република Македонија, и да не обезличат, да ни го променат идентитетот на македонската нација. Ајде да се обединеме сите заедно во македонскиот отпор преку граѓанска непослушност, што е дозволено со уставот, и да го спречиме тоа. Да е жива Македонија со векови и милениуми. Поздрав до сите вас, каде и да сте.